Во програмата реално од коалицијата предводена од ВМРО ДПМН има многу проекти. Затоа е насловена реално. Една по мене многу значаен и многу битен проект е проектот рурални развојни зони. Затоа што со него постигнуваме се намалува бројот на невработени во Република Македонија, но исто времено и водиме сметка за рамномерен регионален развој. Проектот рурален развојни зони офаќа дава даночни и други ослободувања и финансиска помош на лица кои сака да отворат бизниси во руралните подрачја. Тоа ќе офати 1600 рурални подрачја низ територијата на Република Македонија. Критериуми кои се рурални подрачја е согласно член 63 од Закон за земјоделство и рурален развој и, како што кажав, 1600 такви има населени места во Република Македонија. Во градот Скопје ќе бидат офатени и оние населени места кои што се надвор 5 километри надвор од центарот на општината. Инаку, овдека во општина Гаси Баба, офатени се 15 такви населени места во кои што ќе може да важи проектот рурален развојни зони. Согласно проектот рурален развојни зони, оние лица кои што ќе инвестираат во таквите зони, треба да инвестираат во индустријски капацитети, откупни дистрибутивни центри, спа центри, во хотели со најмалку 20 соби, во други исто така капацитети кои што се значени за државата и се напишани во самата програма. Те контрола на дали исто така што е многу значено за да важи проектот рурален развојни зони, да 80% од вработените во таквите капацитети бидат од Бирото за невработување најмалку 6 месеци. Значи, најмалку 6 месеци да бидат во Бирото за вработување, значи, потикнуваме да се намали невработеността и контрола на тоа, дали се исполнуваат тие услови, ќе има согласно законот во Министерството за финансии. Согласно на проектот рурални развојни зони, ќе има голем број, како што кажав, на даночни и други ослободувања. Ќе има ослободување во наредните 10 години на данокот на добивка, ќе има ослободување во персоналниот данок на доход во наредните 10 години и тоа во 3 просечни плати за основно и со кои што се запослени со основно и средно образование и до 5 просечни плати кои што се запослени со високо образование. Ќе има ослободување во социјалните придонеси до 50% во наредните 10 години. Ќе има исто така финансиска помош кој што ќе се дава за изградба на такви капацитети во плавење на детални урбанистички планови и во сите други инфраструктурни потребни помошти за да може да заживе тој проект и да може таа инвестиција да биде исплатлива. Согласно овој проект рурални развојни зони, контролата и развојот на овој проект ќе има посебно одделение во Министерството за финансии кој што ќе се грижи за спроведување на овој проект, а исто така ќе биде едно лице задолжено од општината кој што ќе контактира за да биде овој проект што побргу развијен и во функција во согласно законот кој што ќе биде донесен за да се инвестира во овакви рурални развојни зони. По мене е многу битно и значено да на тој начин овозможуваме да се намали миграцијата село-град, него потикнуваме миграција град-село, а исто така согласно програмата реално овозможуваме да се запослат невработени лица и согласно проектот и програмата на коалицијата ВМРО ДПМН предводена коалицијата за подобра Македонија предводена од ВМРО ДПМН да го исполниме она што го ветуваме во наредниот 4 годишен мандат најмалку 70.000 нови работни места. Мислам дека по мене лично е многу значаен овој проект и многу е битен за развојот на државата и рамномерен развој и во општина Гази Баба, но и низ цела територија на Република Македонија.